сите служба. Битолските бегови кафе појќе не пијат. Ама затоа Ванчо Михајловисти ќе пијат кафе среде Битола. Срамота! Цел бугарски врв на отварање на центар за бугарска пропаганда во Битола, кој го носи името на фашистичкиот и усташки соработник Ванчо Михајлов. Приватно дошле од Софија. Оти само приватно му се поклонуваат на Михајлов. Не и кога се во официјални посети, затоа приватно дошле. Тоа е се што треба да знаете за бугарските власти и ЕУ, чија се тие членка. Треба да им се заблагодариме што не дозволуваат да бидеме ние дел од тоа фино ЕУ братство. Дали сваќате колку е во право оној Владе кога зборува за денацификација? Сваќате сега? Ако не сваќате, треба да сватите. На ЕУ не и доаѓа памет у глава. Заедно со САД го туркаат светот во нуклеарна војна, мислејќи дека се миротворци и добрите дечки на планетата Земја. Релативизација на злото, поточно на фашизмот и ревизија на историјата ќе донесат страотни последици за сите нас, во тоа да бидете сигурни. А ти Пендаровски и ти Ковачевски треба да се срамите што дозволувате глорификација на фашисти во сопствениот дом. Се мочате на антифашистичките темели на која беше изградена Македонија. Вие сте нули. Ако веќе немате јајца, да го затворите тој културен центар во Кутра Битола, која со ништо не го заслужи, тогаш барем побарајте да го сменат името на центарот, да го сменат подитно. Нека си го величаат Ванче тамо во Българија, не овде. Нашите дедовци беа антифашисти. ДНК молекулата на македонците е антифашистичка. Обаче, СДСМовското либерално граđанство многу не љуби македонска историја. Обаче тие се многу напредни хора со еу вредности. Па ако се такви, да им кажеме кој бил Ванчо Михајлов. Тој е човекот кој во последното интервју пред да умре во Рим ги нарече македонците говеда. Значи, повторувам, ги нарече говеда нас, македонците, и додаде: какво е това Македонија? Какво е това Македонија без българи ако не ја управляват? Овој крвник дозволивте да биде чествуван во Битола. Дозволивте да биде отворен антимакедонски пропаганден центар со негово име среде Битола. Дозволивте цел бугарски врв да го слави тој фашист среде Битола. Освен тоа, Ванчо Михајлов со усташкиот поглавник Анте Павелич заедно го организираат атентатот на српскиот крал во Марсе 1934 година. Ако не сте знаеле СДСМовци, еве сега ќе знаете. А србите како соседи утре со право може да не обвина дека дозволуваме глорификација на фашизмот и на човекот кој го уби нивниот сакан крал. Да, тој кралот убиен во Марсе и србите многу си го сакаа. Истите оние срби кои ни дадоа пченица за леб да имаме. Зошто сакате и србите да не мразат, а? Треба србите да не мразат за љубов на бугарите, тоа ви е надворешната политика, говеда едни. А и тоа, туку, колку бе македонци се убиени по наредба на тој Михајлов, знаете? А? Колку се убиени македонци по наредба на тој фашист, кој си доби бугарски центар среде Битола? Вашата идиотштина во СДСМ нема граници, исто како и небото. Има ли барем еден меѓу вас во СДСМ што има грам мозок? Ако имаме среќа, еден ден сите ќе лежите за овие предавства и понижувања на кои не изложувате како народ. Смрт на фашизмот, слобода на народот. А ти, ЕУ, shame on you. Битолските бегови кафе појќе не пијат. Ама затоа Ванчо Михајловисти ќе пијат кафе среде Битола. Срамота! Цел бугарски врв на отварање на центар за бугарска пропаганда во Битола, кој го носи името на фашистичкиот и усташки соработник Ванчо Михајлов. Приватно дошле од Софија. Оти само приватно му се поклонуваат на Михајлов. Не и кога се во официјални посети, затоа приватно дошле.
Тоа е се што треба да знаете за бугарските власти и ЕУ, чија се тие членка. Треба да им се заблагодариме што не дозволуваат да бидеме ние дел од тоа фино ЕУ братство. Дали сваќате колку е во право оној Владе кога зборува за денацификација? Сваќате сега? Ако не сваќате, треба да сватите. На ЕУ не и доаѓа памет у глава. Заедно со САД го туркаат светот во нуклеарна војна мислејќи дека се миротворци и добрите дечки на планетата Земја. Релативизација на злото, поточно на фашизмот и ревизија на историјата ќе донесат страотни последици за сите нас, во тоа да бидете сигурни. А ти Пендаровски и ти Ковачевски треба да се срамите што дозволувате глорификација на фашисти во сопствениот дом. Се мочате на антифашистичките темели на која беше изградена Македонија. Вие сте нули. Ако веќе немате јајца, да го затворите тој ѓоакултурен центар во Кутра Битола, која со ништо не го заслужи, тогаш барем побарајте да го сменат името на центарот, да го сменат подитно. Нека си го величаат Ванче тамо во Българија, не овде. Нашите дедовци беа антифашисти. ДНК молекулата на македонците е антифашистичка. Обаче, СДСМовското либерално граѓанство многу не љуби македонска историја. Обаче тие се многу напредни хора со еу вредности. Па ако се такви да им кажеме кој бил Ванчо Михајлов. Тој е човекот кој во последното интервју пред да умре во Рим ги нарече македонците говеда. Значи, повторувам, ги нарече говеда нас, македонците, и додаде: какво е това Македонија? Какво е това Македонија без българи ако не ја управляват? Овој крвник дозволивте да биде чествуван во Битола. Дозволивте да биде отворен антимакедонски пропаганден центар со негово име среде Битола. Дозволивте цел бугарски врв да го слави тој фашист среде Битола. Освен тоа, Ванчо Михајлов со усташкиот поглавник Анте Павелич заедно го организираат атентатот на српскиот крал во марс 1934 година. Ако не сте знаеле СДСМовци, еве сега ќе знаете. А србите како соседи утре со право може да не обвинат дека дозволуваме глорификација на фашизмот и на човекот кој го уби нивниот сакан крал. Да, тој кралот убиен во Марсеј, србите многу си го сакаа. Истите оние срби кои ни дадоа пченица за леб да имаме. Зошто сакате и србите да не мразат, а? Треба србите да не мразат за љубов на бугарите, тоа ви е надворешната политика, говеда едни. А и тоа, туку, колку бе македонци се убиени по наредба на тој Михајлов, знаете? А? Колку се убиени македонци по наредба на тој фашист, кој си доби бугарски центар среде Битола? Вашата идиотштина во СДСМ нема граници, исто како и небото. Има ли барем еден меѓу вас во СДСМ што има грам мозок? Ако имаме среќа, еден ден сите ќе лежите за овие предавства и понижувања на кои не изложувате како народ. Смрт на фашизмот, слобода на народот. А ти, ЕУ, shame on you. Мала, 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 група педери, овде Бога дани. Мала, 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 мала ни да, столата е мала, ама тука дојма. Македонскиот народ има проблем со кубурот уште откако се осознал како народ. За некој, тоа осознавање било пред некои 3000 години, а за некој од 1945. Случајно, едниве и другиве имаат проблем со кубурот. Само не знам како овие од 45-та имале проблем со кубурот, кога истиот бил истиснат од пиштолот уште пред Првата светска војна во 1914 година. Ама они ќе речат: и во времето на Александар немало кубури, затоа ние и не потекнуваме од него. Управо сте, немало кубури, а и преку кубуров што немало бе. А не знам што треба да се случи за да посегнеме по кубурот. Нели онака символично? Не дај Боже, никогаш јас не сум повикувал на пукање. Мислам, не дај Боже, Боже пази, Боже пази. Мислам, не затоа што ја не поддржувам, туку затоа што може да ми се фатат за кубуров бе, па да ме обвинат за хушкач, за недемократ, за хомофоб и за сите оние NGO квалификации на оние што ги коментирам и критикувам.
Па чудна сорта сме ние. Ние кубурот го оставаме во друга заменска форма. Нас се не боли кубурот за се. Абе преку кубурот ни од политика, шо кубур барам ја сега на гласање, овие кубури изгледа си играат со мене, ама па шо ги ставам на кубуров? Некако кубурот и неговото вадење ко манијак во парк ни е криво за се. Баре манијаков во парк е доволно луд, ќе го извади кубурот и мислам... Ама ние си го чуваме кубурот во гачи, зарđan, импотентен, неподмачкан, неупотреблив, мек ко душа. Само пуна уста ни е со кубурот. Со него се закануваме, со него ги пукаме сите ни совки, со него ги частиме сите оние цуци што возат на лентата лево, а даваат трепкач за десно. Јаки сме ко кубурот на црна арапина од видеата на Вивид, а смркнати ко јапонска цреша под пилата на Шилегов. Нашиот кубур е неупотреблив. Тоа е само легенда на која лажно ги учиме децата. Нит го вадиме, нит го употребуваме. Ние сме зависници од кубур. А ако се наведнеме, а тоа го правиме многу често, го добиваме кубурот на едно темно место. Кубурот сака наведнати, обожава, смкнати со погледот долу кои се лигават и клечат, а он ке си се намести таму каде што сте најотворени. Кубур ко кубур. Сака да биде добро заденат во чакширите, за да не испука без потреба, зошто тогаш прави белја. Кубурот е наменет за храбри луѓе, за војни и воинки кои знаат кои се и кога ќе го извадат и кога ќе ти го вперат во челото, така ќе ти го вперат, за да ти се стресат и гаќите и мртвите на 5-6 генерации наназад. Па кога ќе ти биде вперен кубурот, ќе треба да се помолиш за сите гревови што се му ги скривил на овој народ, знаејќи дека кога си се родил, тогаш некој го излел куршумот во кубурот со твоето име и дека кога тогаш ќе се сретнете и нема веќе да има трте мрте. Има само трте. Македонија. Време е да се исправиш и да го извадиш кубурот. И кубурот. И да го испукаш, па кому иде, стара Скопска. А има уште една, вели, кого удрам не жалам. Ете, такво време дојде, кубурно. Кубуриме сите до даска. Тоа е се за вечерва, народе. Јас сум целиот намовнат, затоа што ќе повторам, Европското првенство ни се насмевнува и сигурен сум дека победата ќе струи низ вените на нашите најдобри репрезентативци. А вие сега одете право на спиење, ако можете да заспиете, нели после ваков адреналин. А ако сепак ви успее да заспиете, сонувајте ја Македонија онака како што ја замислувате. Победнички. Вид за Македонија кој вели дека сме број 2 во светот по корупција. Толку сме корумпирани што не имаат корумпирано да го препуштиме првото место. Квази држава во која секој и се што е на продажба јавно, транспарентно и никој ништо не му може на корумпираниот, затоа што оние што треба да го санкционираат според словото на законот се покорумпирани од него. Оне јавниот обвинител блада нешто на телевизија како демек работеле по закон, дрнјариња, шие мугаџура, а од Марс се гледа дека секој ден постои некој корумпиран во обвинителството, судството, полицијата, царината или во политиката. Знаете како се гледа дека е некој корумпиран? Многу е лесна констатацијата, најлесна е на свет. Кога една работа нема логика, тогаш се работи за корупција. Човечка логика, мислам. Секаде во општеството каде што нема логика, таму има корупција. Едноставно е многу. Има логика штрајкот на даскалите да биде ставен во мирување и да не добијат ништо. Дали има ова логика? Нема. Па Јакимчо тоа го објасни иако никој ништо не го разбра. Како што објасни онаа несреќа на Реджепи кога доброволно го киднапираа за да го средат новото парламентарно мнозинство. Иста работа. Немаше логика да се потпише на мнозинството и да го снема 3 дена. А потоа раскажуваше фантастични приказни како оние за Хари Потер, за Еу и за жена му.
А приказната е една. Корупција, корумпирани битанги. Сега на тие корумпираните што раскажуваат приказни без логика, ки им вработат жени, швалерки, деца, ки им дадат тендери и готово. Корупција, како што беше корупција со осудените за 27. април. Ги осудија 180 години за реално здружување во толпа и хулиганство, а го залепија сето тоа или го завиткаа во бландата на тероризам. И тој што отвори вратата, прославениот крстомуковски вратарот, го почастија со тендери. А ако не отвореше вратата, ништо тоа немаше да се случи. Така, немаше да има последици, историјата ќе беше малку поинаква. Вака, историјата се создаваше на база на предавство и корупција, чиста логика. Ама не, кога логиката престанува, корупцијата владее. Според оваа логика, 300 спартанци кои во 480 година пред нашата ера ги соприја лјадниците персијанци на Термопилите, не се валидни за таа приказна. Кој што Крсто не е валиден дека отвори врата што беше блиндирана и притоа во државата создаде трајни последици со векови. Исто ко спартанциве, нели? Ама спартанците испозагинаа до еден, а на Крсто влакно од глава не му фали. Дури е полн како брод, како гусарски брод. Ама без логика на неговото место лежат други луѓе, вкупно 180 години затвор. Се е можно кога си корумпиран, луѓе мои. Тоа е, корупцијата е најгадниот криминал, а ја гледаме секој ден. Се е корумпирано и локално и глобално, се корумпира со бенефиции, со тендери, со грантови, со ваучери, со вработувања и тоа го прават највисоки институции, се е корумпирано. Абе на мочање не можеш да отидеш без корупција, а камоли на операција или на суд. Боже, пази, Боже, пази. Затоа се вика не раскажувајте бајки кога ја објаснувате корупцијата, затоа што бајките немаат логика. Таму каде што владее логиката, владее и правото. Логично ако си криминалец да лежиш в затвор. Не е логично професорите да добијат тикви со расол, а некој позна да добие грант од 1.400.000 евра. За крастајци да сади. Крастајци криви. Ме молам. Вака како што изгледа, нема надеж. Дури и ти, Анджелина Джоли, ако ми дадеш. И пак нема надеж. Ние сме во клиничка корумпирана смрт. Се е корумпирано. Самата логика кажува дека некој издал 200 пасоши на криминалци, а судот дава огромни казни за влечење коса. Но за одземање живот казната е мала, затоа само дајде, пуштете си онака од срце, бе. Абе, терајте, бе. Обвинителите се глуви кога јавно се кажува дека парите од рекетирање ги зеле нивните политичари наредбодавци, кои ги има на илјадници, ги има на фотографиите и документите, нели? Тоа е тоа. Народот ја препознаа корупцијата затоа што ја знае логиката. Правото може да го извртите, но човекот се раѓа со чувството за логика. Затоа логиката е најважниот чекор кон вистината и да знаете, ако сте корумпирани, чабе објаснувате и се правдате. Секој што логично размислува знае дека сте криминалци и корумпирани. Логично, нели? Чиста логика.